Европските лидери го суспендираа денеска самитот во Брисел, на кој требаше да ја договорат поделбата на клучните позиции во новата европска администрација, и утре во 11 часот ќе продолжат со обидите на пронајдат компромисно решение. Клучниот спор останува за прашањето кој треба да го наследи Жан-Клод Јункер како нов председател на Европската комисија. Првично лидерите на земите членки на Европската унија се обидоа да постигнат договор вчера вечерта. Дипломатски извори потврдија дека председателот на Европскиот совет Доналд Туск го предложил холандскиот социјалист Франс Тимерманс за наследник на Јункер, додека бугарката Кристалина Георгиева би го заменила Туск. До оцнаво ноќта, или можеби поточно рана утринава, самитот беше прекинат со цел Туск преку билатерални разговори да постигне напредок. Самитот проложи утринава со работен доручек, но неколку часа подоцна беше прекинат и продолжението беше закажано за утре. Георгиева е економист, поранешен еврокомесар, а од 2017 година ја врши функцијата главен извршен директор на Светската банка. Бугарскиот премиер Бојко Борисов потврди дека незиното име се споменувало и како главен преговарач на Европската унија за проширување, но тој тоа го одбил. Комисар со реален ресор или преговарач, врховен преговарач, којто примерно представете си, којто е многу веројатно, страните од Западните Балкани да не бидат поканени. И тогава косовари, албанци, македонци и серби потврдија заради българката не стана. Номинацијата на социјалистот Тимерманс, кој во моментов е заменик на Јункер, наидува на силно противање од источноевропските држави и од лидерите на партиите на десниот центар од најголемата политичка групација во Европарламентот, Европската народна партија. Во предложениот компромисен пакет, кандидатот на Европската народна партија за председател на Европската комисија, германецот Манфред Вебер, би ја презел функцијата председател на Европарламентот, со можност тој 5-годишен мандат да го сподели со лидерот на либералите Ги Ферховштад. Според овој предлог, либерал би требало да ја предводи заедничката европска надворешна политика, или данкињата Маргрет Вестагер, или белгискиот премиер Шарл Мишел.